Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, погледнете ги овие фотографии. Од едната страна се Мицкоски и Силјановска, од политичката партија ДПМНЕ, која не напаѓаше затоа што сме го заштитиле македонскиот јазик во Европската Унија. Главните кочничари на европскиот пат на земјата и подобра иднина на сите наши граѓани. А ова до нив е европратеник од соседна Бугарија, познат како главен негатор на македонскиот народ, јазик, култура, историја. Прашањето е, што имаат заедничко Мицкоски и Ковачев, што имаат заедничко Силјановска и Ковачев? Бугарското и македонското ВМРО работат на штета на државата, прават сѐ за да ја закочат европската перспектива на Македонија. Мицкоски и Силјановска едно зборуваат јавно, друго прават зад грбот на народот. Луѓе кои што го зборуваат едното, а друго прават, не можат да донесат ништо добро. На граѓаните не им треба претседател кој ќе кочи, туку претседател со јасна европска визија кој ќе турка напред по вистинскиот пат. СДСМ е единствената која нуди реална надеж за подобро утре, за сигурна европска иднина. Со Пендаровски е остварлива единствената реална надеж за светла македонска иднина, членство во Европската Унија. Затоа, на претстојните избори, граѓаните ќе дадат силна поддршка за Пендаровски, ќе кажат не за изолација и да за Европа. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.